Секои 5 години. Граѓаните, вие, ние, сите што имаме право на глас, имаме шанса да избереме претседател. Еднаш на 5 години. Да, на 5. Ти имаш шанса да избереш претседател. Твој претседател. Некој кој ќе не прави горди и кој ќе се грижи за сите нас. Дома и во странство. Имаш шанса да излезеш и да го дадеш својот глас за европска иднина. Или да останеш дома и да се жалиш следните 5 години. Да постираш видеа, да пишуваш статуси, да слушаш тешки, драматични, емотивни музики и да страдаш. Да се жалиш колку ти е тешко, дека си изгубил надеж, дека ова, дека она. Затоа што е избран кандидат кој нема никаква, ама баш никаква врска со она во што ти веруваш. Ајде размисли сериозно. Дали дента ќе игнорираш, ќе се противиш и ќе бојкотираш? Дали ќе се одлучиш да не правиш ништо? И дали ќе дозволиш тоа твое ништо да не однесе во нови блокади? Ќе имаш после доволно време да се жалиш. Цели 5 години. Бла, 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 бла. Бла. Кој ни е претседател? Затоа, на 21 април. Запамти. На 21 април. Излези. Излези и гласај. Избери претседател, сериозен човек. Претседател со кого заедно ќе одиме напред. Заедно напред, Стево Пендаровски за претседател. Заокружи број 3.